току-що можехме вчера да слушнеме от медиумите, Министерството за транспорт и връзки вчера продаде градежната парцела, токму ова ще позади нас, къде ще се наоѓаат бараките на Общината Център. За активниот простор во центарот на Скопје, со површина од 7.500 квадратни метри, цената изнесува, верува ли не, само 370 000 евра. Оно што е многу битно е се каже дека покрај ниската цена која што е платил идниот градител на објектот, тој е исто така слободен од плаќање на комунали. Оно што е мощно интересно, иако слушавме нели дека намерата се гради многу брзо, рокот за изградба е, пак ќе кажам верували или не, цели 6 години. Ако Министерството за транспорт и врски го продава земјиштето според критериумите утврдени на правилникот на владата, каде што таму се утврдува почетната цена, тогаш се поставува отворено прашањето како може за еден ваков ист објект почетната цена, да кажеме, во Општина Аеродром да изнесува 5000 денари, а во Општина Центар да изнесува само 2800 денари. Која е таа логика и кој го создава фактички тој критериум? Исто така индикативно е што ова мора јавноста да знае, особено граѓаните на Општина Центар, е што Општината Центар и покрај тоа што ги исполнува се разбира сите услови, и меѓу ретките општини кои што досега воопшто ги нема преземено управувањето со неизграденото градежно земјиште. Овде до мене се опозицијските советници и тие ме информира и сакам фактички да бидам сега нивниот гласоговорник и да кажам дека за овој проект воопшто не е расправано на Советот на Општина Центар, ниту како ќе изгледа идејното решение, што е најбитно воопшто колку ќе чини овој проект. Сакам јасно да кажам дека ако имаме предвид фактот дека цели 12 години Општината Центар, раководен од градоначалниците на ВМР ДПМНЕ, се поставува прашањето зошто токму сега, непосредно пред одржувањето на локалните избори, мокниците од ВМР ДПМНЕ, како на централно, така и на локално ниво, се одлучат, како што кажав, токму сега да го продадат ова атрактивно земјиште. За нас и за јавноста одговорот е сосема јасно, затоа што соочени со огромното незадоволство на граѓаните, посебно од Општина Центар, се разбери соочени со поразот кој што предстои во март, тие одлучија до локалните избори да распродадат се што може да се продаде и тоа се разбира што е најжалосно по багателна цена. Откако на граѓаните буквално им беше одземен секој простор за живење, секој простор за слободно движење низ Општината Центар, откако, како што знаеме, денеска уште повеќе се затвара улицата Македонија, за жал сега, на неколку метри пред градскиот парк, во срцето на легендарното Девармало, имаме 15 катница. Сакам на крајот името на опозицијата да побарам веднаш да се сопре распродажбата на градежното земјиште, затоа што на граѓаните, на сите нас, име преку глава тоа буквално самоволие на патиските мокници на ВМРО да помане.